Семејствата на починатите во трагичниот пожар во Кочани утре со почеток во 12 часот и 5 минути го организираат вториот марш за ангелите. Организаторите најавуваат дека собирно место е градскиот парк во Кочани, пошто маршот ќе продолжи кон трговскиот центар. Толпата од луѓе ќе застане во трговскиот центар, како знак дека местото на покојните им е во трговскиот центар, за потоа продолжи кон општина Кочани заради изразување на револт кон институционалното работење. Ќе продолжи кон МВР за да им посочиме дека задоцнија со реакција во секоја смисла на зборот и ќе продолжи пред Основен суд Кочани, барајќи отчет за сработеното и неселективна правда. Стои во известувањето. Маршот е единствено организиран од семејствата на починатите во пожарот во Кочани и не е за поддршка на обезбедувањето и ги замолуваме сите граѓани да го почитуваат ова и да не се приклучуваат доколку целосно не го прифаќаат маршот и неговата реализација, дополнуваат организаторите.